Три нови случаи на ковид-19 во Тетово. Со ова вкупниот број на заразени се искачи на 60. Градоначалничката Теута Арифи, по разгледувањето на новите податоци од страна на Кризниот штаб во општина Тетово, ги објави бројките на заразени лица по општини. Според општините, значи, овој број е: општина Тетово има 21 случај, починати двајца, Боговиње 24, еден починат, општина Теарце пет случаеви, Брвеница четири со еден починат, Јагуновце четири случаеви и општина Желино два случаеви. Според информациите од здравствените власти, најголемиот број на нови случаи се како последица од комуникација помеѓу луѓето, односно локална трансмисија. Многу мал случај имаме на импортирани заразени, туку претежно имаме случаеви кои заразата се проширила преку комуникација, што уште еднаш покажува дека одржувањето на социјалната дистанца, минимизирање на комуникациите, апсолутно е работа на која требаме сите да се држиме. Тетово, според бројот на заразени лица со ковид-19, се наоѓа на четвртото место во земјава, по Скопје, Куманово и Прилеп.